Традиционалното пеење во Македонија е сврзано со архаичните музичко-фолклорни практики. Се одликува со усната природа на постоењето, со мноштвото своји инкарнации, во кои доминираат колективните начела, изразени низ поединецот. Ова ќе го илустрираме преку представување на обредно-пеачките жанрови, кои припаѓаат на календарски обредно-празничен систем, проследени со обредно пеење. Воденичарските празнувања, како дел од црковниот празник Водици, се во тесна врска со осветувањето на водата и кумствата. По тој повод се празнува 2 дена. Така, например, во западно-македонските пеачки традиции во обредниот церемонијал на машки водици учествуваат само мажи, а вториот ден на женски водици во свеченостите се вклучуваат и жените со својата обредност и пеење. Во изведба на мешаниот вокален состав при националната установа Ансамбл за народни игри и песни Танец, ќе ја слушнеме Свети Јованската песна Добре ми дојде Свети Јоване. Уживајте! Обредите и обредното пеење што му припаѓаат на пролетниот циклус почнуваат со лазарските, кои заедно со великденските и ѓурѓовденските обичаи, обреди и песни, црквата ги прифатила неменувајќи речиси ништо во нивната суштина. Се претпоставува дека лазарските песни, како дел од пролетниот обредно-пеачки циклус, датираат од времето на паганството и се смета дека се најстари слоеви на музиката. Воедно тие представуваат и пример со изразен магијски карактер, со цел да се заштити човекот и се што е живо од разни зла, односно да придонесат
за човековата општа благосостојба. Се изведуваат една недела пред Великден на Лазарова сабота од страна на група девојчиња, а се изведуваат по строго утврден ред. Се знаело точно какви обврски има секој учесник во обичајот, кој е застапено хиерархиско редење при обредното пеење и играње. Структурата и функцијата на песните се со точно одредена намена, па така секоја песна е посветена на некого или на нешто, изразувајќи ги желбите, главно ориентирани кон формирање на здраво поколение и обезбедување благосостојба во секојдневниот живот на човекот. Во оваа прилика, во изведба на женската пеачка група при Националната установа Ансамбл за народни игри и песни Танец, ќе слушнеме лазарска песна како дел од се уште живата пеачка традиција во Кривопаланечкиот регион, а тоа е песната Летеа, милетеа, еј Лазаре. Да ја слушнеме. Значајно место во магиското плодородие на земјата и добитокот во периодот на летниот календарски циклус се доделува на водата. Особено голема улога водата имала во обредите при повикување на дожд, што очигледно е сврзано со имитативната магија. Се верувало дека со имитативната магија може да се предизвика спасоносен дожд. Најстари и најраспространети обреди за повикување на дожд во Македонија се додолските, а се изведуваат исклучиво во сушни периоди и кога ќе дојде крајна потреба од дожд, главно во времето меѓу Ѓурѓовден и Спасовден. Додолските обреди и песни во минатото биле изведувани од страна на група девојчиња кои одале по селата од куќа до куќа во организирани поворки, наречени додолки. Доделињата се представувале како суштества на кои им е дадена моќ да управуваат со дождот. Тие всушност се медијатори, пренесувачи на молбите за дожд упатени кон Бога. Една од нив, како главна личност во драмата, се викала Дода, Додоле, Додолка, Додоларка, Дудулејка, Дудуле, Лилјаче. И така натаму. Ја воделе од куќа до куќа и додека таа играла по дворовите на куќите, вртејќи се во круг и тапкајки со нозете, ја поливале со вода. А останатите пееле додолски песни, како што е песната Дудуларка Бога моле. Да ја слушнеме.
Жетварскиот обреден комплекс се јавува како еден од клучните во народниот календар. Таа, како и секоја друга традиционална дејност во Македонија, е поврзана со разни обреди и магиски дејства, кои се наследени од далечното минато. Почетокот и крајот на жетвата се проследени со бројни ритуални практики, кои во сите краеви на земјата имаат голем број заеднички и општи карактеристики. При зажневањето, големо значење им се придавало на првите ошнеани класови, од кои според народното верување зависел целокупниот натамошен тек на жетвата. Крајот на жетвата пак се означувал со правење на така наречена брада или китка како составен дел од жетварските обичаи и обреди. Инаку жетварските песни се најобемниот циклус во рамките на македонската трудова поезија. Во нив се опева богатиот род на посевите, како и благосостојбата воопшто. А истовремено се рефлектираат и многу други моменти од животот на жетварите. Во оваа прилика ќе ја слушнеме песната "Жетва се зажнева, наше овче поле".
Посебно треба да се истакне дека за време на црковно-календарските празнувања на селските заедници, по обновувањето на разните обредни практики, девојките се собирале на собор и пееле ороводни песни. Ороводните песни се посебен вид на магиски практики во кои во основата стои образец на организирано движење. Пеењето на оро е групно, кое одговара на колективниот почеток на традиционалните танци. Нивните основи генетски функции се јавуваат условени од музичкиот ритам и моториката на кореографските движења. Еве како тоа изгледа, изразено преку петковденската песна Свети Петко сиромашен. Да ја слушнеме. Sveti Petko siromašen, le siromašen, da nema leden da oreš, leden da oreš. Na Petkov den ti da oreš, leti da oreš. Da ti treš ti dva ta vola, le dva ta vola. Dva ta vola, vora, loto, le vora, loto. Da ti treš ti dva ta sina, le dva ta sina. Dva ta sina, vora, loto, le vora, loto. Da ti treš ti dve te snaj, le dve te snaj. Dve te snaj, vo noć vite, le vo noć vite. Da ti treš ti dva ta vnuka, le dva ta vnuka. Dva ta vnuka, volovkite, le volovkite. Dva ta vnuka, dva bliznaka, le dva bliznaka. Тоа што го пеат жените за време на сите верски празници и собори е јасен оглас за силно изразената ороводно пеачка традиција, задржувајќи ја при тоа својата архаичност со антифонскиот начин на пеење во формација 2 или 3 групи по 3 девојки. Во продолжение ќе ги истакнеме најрепрезентативните примери од обредно пеачката традиција во пијанечкиот регион, кои се во функција на обредните проследени со обредно пеење. Најнапред ќе ја слушнеме свадбарската ороводна песна Невесто, невесто, ле с ношти си доведена, во исполнение на женската пеачка група при Националната установа Асамбл за народни игри и песни Танец. А потоа, женската пеачка група во придружба на изворниот оркестар ќе ја изведе соборската песна Стојане, малој моме. Уживајте. Nevesto le prezi, menja turaš le prezi.
legede tropni košot, nevesto, nevesto, legede tropni košot. Машкото повеќегласно пеење представува посебен вид музичко-фолклорно наследство кое постои во еден функционален систем на различни типови музички слоеви. Припаѓа на старата обредно пеачка традиција, врзана за одредени семејни празнувања и празнувањата на пошироката селска заедница, како што се славите, свадбите, а се пееле на трпеза. Машкото повеќегласно пеење е се уште живо културно наследство за македонците од Долнополошкиот и Кумановскиот регион и представува документ и сведоштво за една цела историско-обштествена епоха на функционирање на двогласното пеење од бурдонски тип, специфично како форма на изразување. Најнапред ќе ја слушнеме долнополошката песна "Рашири оро девојко" во изведба на машката пеачка група при Националната установа Асамбл за народни игри и песни Танец во придружба на Гајда, а потоа истите во придружба на изворниот оркестар ќе настапат со кумановската песна "Три пут коња, ково митро". Да ги слушнеме.
Prošeta v selo golemo, tugo golemo. Prošeta v selo golemo, tugo golemo. Najdo si gruče snegovo, tugo snegovo. Najdo si gruče snegovo, tugo snegovo. Kako se topi gročevo, tugo gročevo. Kako se topi gročevo, tugo gročevo. Da će se topi mlad junak, tugo mlad junak. Da će se topi mlad junak, tugo mlad junak. Zaj onaj mome na joro, tugo na joro. Zaj onaj mome na joro, tugo na joro.
слушнавме блог од обредно обичајни песни кои до неодамна активно се пееле, а во некои региони се пеат и денес. Во историскиот развој на музичко-фолклорната материја, односно во нејзината генеза е познат принципот на слоевитост. Во македонскиот музички фолклор секогаш постои определена врска помеѓу новиот и стариот слој, или поинаку речено, постои континуитет на создавање и пресоздавање. Со формирањето на македонската радио и телевизија, особено по формирањето на неколкуте оркестри, Народниот оркестар, Оркестарот од народни инструменти и Оркестарот чалгии, се појавија и првите интерпретатори на современа македонска народна песна. Па така, со појавата на новото звучно милје под влијание на западноевропската музика, македонската народна песна прозвуче во современиот дур-мол систем и двогласно пеење со паралелни терци, со што се отвори лавината на современиот тип на музичко-фолклорно изразување. Во овој блок ќе слушнеме сплетот песни од репертоарот на доајените на современата македонска народна песна, а во исполнение на пеачката група при Националната установа Ансамбл за народни игри и песни Танец во придружба на Народниот оркестар.
sediš na pota, ne li tebe sramota? Pominula pesna bi, mi pominula pesna bi, Entija pustile bari, Entija čakan kazabi, Entija pustile bari, Entija čakan glava zavrtuva, ne li tebe preče tuga.
продолжение на истиот контекст ќе ни се представи Народниот оркестар при Националната установа Ансамбл за народни игри и песни Танец со сплет од македонски новосоздадени ора. Да ги слушнеме.
крај, машката пеачка група ќе ни се представи со посовремени аранжмани при обработката на народните песни Сум се родил Мераклија и песната Слегов долу во визбата. Да ги слушнеме. Sum se rodil Meraklija, Meraklija, baš bekrija. Sum se rodil Meraklija, Meraklija, baš bekrija. Sum se rodil Meraklija, na vino to je mrakija. Sum se rodil Meraklija, na vino to je mrakija. Ko ќе умрам или загинам, во визбата ставете ме. Ko ќе умрам или загинам, во визбата ставете ме. Со ракија измите ме, а со вино напите ме. Со ракија измите ме, а со вино напите ме. Pogreb da mi napravite, neka bubnat da panite, da me vije zakopate, volozjeto poslivite, što sam se rodio Meraklija, na vino to je mrakija, što sam se rodio Meraklija, na vino to je mrakija. A si slego vizbata, a si slego vizbata, pa si slego vizbata, tam si najdov nevestata, pa si slego vizbata, tam si najdov nevestata, tam si najdov nevestata, tam si najdov nevestata. Tam si najdov nevestata, songlavata podbočvata. Tam si najdov nevestata, songlavata podbočvata. Soglavata podbočvata, soglavata podbočvata, soglavata podbočvata, a uste to počepčeto. Soglavata podbočvata, a uste to počepčeto. Što ke padne na zemljata, što ke padne na zemljata, što ke padne na zemljata, neka padne vo ustata. Što ke padne na zemljata, neka padne vo ustata. Почитувани гледачи, ви благодариме за вниманието и за вечерашното присуство на фестивалот Скопско лето, каде имавме можност да го проследиме концертот на националната установа Ансамбл за народни игри и песни Танец. Да ги поздравиме учесниците со аплауз и довидување до следната средба.